Сегашниот мандатар на новата македонска влада, Христијан Мицковски, од недела ќе биде нејзин премиер и тој зад себе има солиден политички стаж, но уште побогата е неговата универзитетска биографија. Мицковски е доктор по технички науки, машинство на Машински факултет во Скопје, а докторирал на темата управување на манипулациони работи со примена на фузи логика. Стои во неговата официјална биографија. Зборува англиски, италијански, српски и бугарски јазик. Тој е редовен професор на Машинскиот факултет во Скопје од 2019 година, а претходно бил претседател на Управниот одбор и генерален директор на државната Елем, а претходно главен и одговорен проектант на термотехнички инсталации во Фонко Клима. Она што сега е најважно е развојот на неговата политичка кариера, која исклучиво е интегрирана во ВМРО-ДПМНЕ. Достапните податоци го кажуваат следното. Во 2008 година бил член на Републичкиот изборен штаб, а потоа копретседател на Комисијата за енергетика, член на Извршниот комитет на партијата, претседател на кадровата комисија на ВМРО-ДПМНЕ и генерален секретар на партијата, советник на бившиот премиер Никола Груевски, а потоа и претседател на партијата од 2017 година наваму. Мицковски во недела ќе доживее кулминација на неговата политичка кариера, во која тој влегува максимално амбицирано, најавувајќи дека ќе формира и предводи влада која ќе биде најуспешна во последните 30 години. Предизвиците за него се огромни, исто како и очекувањата. Сето останато треба да се види.